Истокот исчезнува, само во Зрновци за три месеци има 12 починати и ниту едно родено дете. Ова е фрапантната статистика која на најочигледен начин ја дава сликата за празнењето на регионот. Вкупно за последните три месеци од минатата година, само по основ на природен прираст, Истокот се намалил за 136 жители или во просек по еден и пол на ден. Толкава е разликата помеѓу бројот на родени и починати. Од октомври до декември се родиле 382 деца, а починале 518 овдешни жители. Ако намалувањето продолжи со ова темпо, наскоро цели населени места во регионот целосно ќе исчезнат. Постепено ќе се намалат и многу ќе се намалат. Прво села нема да постојат, а градовите ќе се намалат скроз. Во отсуство на официјална анализа за причините за драстичниот пад на наталитетот, народот со своја логика зошто имаме сѐ помалку деца. Нема пари, што ќе се раѓа деца. Треба да имаш можност да ги тоа дете чуваш утре, не е само да го створиш па да пат. Малку во времето е деликатно и современо и многу модерни болести има и некои па и нема доволно работа или доволно пари, па не сакат бракови да склучуваат и децата да се множат или репродукција, што викаме, да прават. Големо влијание има и иселувањето. Младите се селат, во други држави нема, немаме тука подмладок, што викаме ние старите, подмладок нема, старците умираме. И повеќе си бегаат младите во странство. И деца млади, и деца си ги однесуваат таму. Ние старците само ќе останеме тука, што да правиме? Инаку по општини најголема разлика меѓу родени и умрени има во Пробиштип 29, Кочани 25, Делчево 23, Виница 16, Чешиново, Облешево и Зрновци со по 12 и Штип 11. Единствено Македонска Каменица минатата година ја завршила со позитивен природен прираст, но разликата во позитива таму е одвај еден.